Вие сте со SPS на Македонски. Вчера Македонија ја прослави 33 годишнината од својата независност. Идеалот за слободна и независна своја држава стана реалност на 8 септември 1991 година со референдумот на кој за самостојна држава се изјаснија најголемиот број граѓани на земјава. Три децении подоцна Македонија исполни една од стратешките цели – членството во НАТО, втората цел – членството во Европската Унија – останува да се исполни. Вчера во Скопје по тој повод се одржа свечена академија под мотото «Заедно се бориме, заедно ќе успееме». Премиерот Христијан Мицковски во својот говор побара обединување во борбата за правда и правна држава, ослободување од партизацијата, надминување на етничките прашања, подобрување на стандардот на граѓаните, градење праведно општество, подобро образование, спречување на иселувањето и друго. За стратешката цел членството во ЕУ, премиерот рече: «Подготвен сум да разговарам за секое прашање, но не сум подготвен за секоја одстапка по секоја цена». Како нација имаме пред себе две големи цели. Првата мораме да го победиме, разочарувањето кај секој еден човек кој е напластен од сите претходни порази и неуспеси. Втората е уште поголема цел, а тоа е да го сузбиеме криминалот и корупцијата метастазирана во сите делови од општеството. Во духот на обединувањето Мицковски упати порака и до опозицијата, на која и советува да созрее и да се реформира. Опозицијата мора да созрее и да се реформира наместо да е привезок и параван на криминални политичари. Ве повикувам да престанете со деструктивни игри која става државата во опасност. Дојде време да завртите нова страница во која опозицијата нема да биде повеќе фактор на нестабилност, туку активен учесник во градењето на нашата заедничка иднина. Слични пораки упати во честитката и председателката Гордана Силјановска-Давкова. Таа вели дека ентузијазмот и надежта се засенети од надворешни притисоци и непринципијални блокади, но и внатрешни поделби и политички кризи. Понатаму во честитката се вели: «Низ годините имавме и успеси, и грешки, и подеми, и падови. Пропуштените можности се присутната партизација и политизација и хроничната корупција, ги отуѓуваат граѓаните и ги иселуваат младите. Наша должност е да ги оставиме настрана поделбите и да се сплотиме околу општото добро и јавниот интерес», напиша председателката во честитката. Честитки за 33 годишнината од независноста на Македонија упати и амбасадорката на Америка Анджела Агелер. Таа во својата видеопорака рече дека сад остануваат цврсти поддржувачи на Македонија и ја поздравуваат заложбата за борба против корупцијата, владењето на правото и транспарентноста на државните институции. Like our own independence, yours was hard won, with countless sacrifices made by those who believed in the power of freedom and democracy. Today and always, we honor your history, your present and your very bright future. Среќен ден на независноста. Честитки упати и лидерот на опозиционата СДСМ Венко Филипче. Во честитката тој вели: «Денешниот 8 септември и 33 годишната независност на нашата Македонија не потсетуваат на силата, единството и храброста што ја имавме кога го избравме патот на суверенитетот и самостојноста. Време е нашата сила и способноста на нашите граѓани да ја искористиме за да ја надминеме секоја препрека што стои на патот кон подобро утре», напиша Венко Филипче. Коалицијата Вреди во честитката по повод независноста наведува: «Нашата генерација има историска должност да се бори со ендемичната политичка корупција и да преземе решителни чекори кон реформи што ќе ги вратат капацитетите на уништените државни институции». Честитки испратија и останатите политички лидери. Последнава недела во Македонија се регистрирани 25 случаи на голема кашлица, речиси двојно повеќе од предходната седмица. Најголем дел од новозаболените се деца на возраст под една година и се од Скопје. Пет доенчиња биле задржани на болничко лекување во клиниката Козле и на детската клиника. Директорот на установата Реджеп Мемеди за ТВ Сител изјави:
тешто се во потешка состојба и со долнореспираторни симптоми, тогаш ние ги хоспитализираме и кај нив обавезно правиме на сите тест за пертусис. Имаме од различна возрастна група, али претежно тие што се мали доенчиња, ние обавезно правиме тест. Сме имале случаеви потврдени, меѓутоа моментално немаме. Минатата недела беше последниот случај кој е испишан во добра состојба. До сега се евидентирани над 1000 заболени од голема кашлица. Болеста се карактеризира со долго и интензивно кашлање, а може да трае и до 100 дена. На 86 годишна возраст почина легендарната пеачка Анка Гиева, која остави длабоки траги во македонската народна музика. Родена е во Скопје, својата кариера ја започнала во Македонскиот народен театар, а подоцна станала член на државниот ансамбл «Танец». За Радио Скопје има снимено безброј антологиски народни песни, како «Калеш бре Анѓо», «Пилето ми пее рано на Сабајле», «Елено Ќерко», «Крај Вардара седеше», «Да сум бистра вода», «Отвори ми Белоленче» и други. Анка Гиева е една од 13-те легендарни музичари од областта на македонската народна музика, кои во 2022-та беа одликувани со медал за заслуги од председателот Стево Пендаровски. Семејството соопшти дека таа починала завчера на 7 септември, а ќе биде погребана денеска на градските гробишта Бутел во Скопје. Вчера на 79 годишна возраст почина актерката Снежана Стамеска. Стамеска беше првенка на Драмскиот театар Скопје. Во исклучително плодната актерска кариера има одиграно преку 70 улоги во матичниот театар и на сцените на неколку други македонски театарски куќи. Таа реализира многу значајни театарски и филмски улоги. Исклучителната популярност Снежана Стамеска ја стекна во 80-тите и 90-тите години во улогите на Пандора од Солунски патрдии, Вера во Диво Месо, Сина во телевизиската серија Трст вија Скопје, Вера во Среќна Нова 49-та и Паца во Викенд на мртовци. Снежана Стамеска ќе биде погребана денеска на гробиштата Бутел во Скопје. Представата «Црна дупка» на театарот Антон Панов од Струмица синуќа го означи почетокот на 32-то издание на фестивалот на Камерниот театар Ристо Шишков. За единствената награда за високо актерско остварување годинава конкурираат 45 актери од Македонија и соседна Бугарија. Ване Ристов, директор на фестивалот за дописниците од Струмица, изјави: Ова недела ќе биде недела на актерски достигнувања, недела на уживање на театарската публика. Се надевам дека ќе ги удостоиме сите оние кои што сакат да ја видат, сакат да ги видат представите, сакат да го видат последното годишно издание на театарските куќи во Македонија. Сите актерски остварувања ќе ги оценува три члена комисија, предводена од минатогодишниот лауреат на фестивалот Јордан Симонов. Фестивалската програма, која 32 години почнува на денот на независноста на Македонија, ќе трае 6 дена. Освен 8-те представи од официјалната програма, предвидени се и неколку дополнителни содржини. Најдобриот актер ќе добие златен медаљон со ликот на Ристо Шишков и парична награда од 1500 евра. Стиснете, ми се допаѓа, споделете, коментирајте. Следете ја SPS на Македонски на Facebook.